Ете, јас сум тој актер што го зборуваат толку многу. Ви благодарам што доаѓате во театар, а што не доаѓате на лошите претстави, па не морам ни јас да ги играм. Ви благодарам што ви ѕвонат мобилни телефони на претстави, така ми ја разбудувате публиката да види што се случува на сцена. Колку е прекрасно кога ќе чуеш да зазвони мобилен телефон во публика. Само кога ќе се: „Ало? Ало? Еве бе, на претстава сум. Кај сте? У Дебар Мал. Ме не може да дојдам сега. Е, извини, молим те дека не можеш да дојдеш, да ја прекинеме претставата. Сме добивале многу критики, многу пофалби, но една критика, тоест едно мерило морам да ви го раскажам. Што се случи на еден мој колега. Игра претстава, занесен дека игра кој знае каква претстава. Прв чин, втор чин, публикава замрена, трет чин. И само одеднаш во една пауза драмска во неговиот жар, само од четврти ред се слуша: „Охо!“ Она да му кажеш: „Извини, молим те, извини.“ „Охо! Оди глуми после. Ајде, дај емоција да те видам.“ А се е кажано во таа реплика. Замисли ти со жена ти навечер, изгасено светло и само да чуеш одоздола: „Охо!“ Да се упознаеме, Сашко, драго ми. Турски серии се нижат. Многу ми е драго дека се менуваат работите. Порано главна беше една свекрва, Џеврие, како се викаше? А сега главен е зет, дома зет. Порано беше зет, дома зет, слику има, тон нема. А сега главен ечи по телевизија, зет, дома зет. Па ми е многу, како да кажам, драго ако почнат и возрасните луѓе кои што за компјутериве гледам некако не се баш расположени, треба се направи и за нив една тастатура на турски јазик. Тоест, кои да разговараат во градски автобус кога се возат со гратиси, нели? Вторник и петок? Да си разговараат. Кој Windows? А што користиш ти оперативен систем? Пенџер седмица. И после стиснав Enter, бујрум. А, ти се појави тоа? А, cancel, пишман, му стиснав. Го избриша? Да. Delete, џенем. Турција, ли? Замисли ја кинеската тастатура каква. Среќа немаме кинески серии. Да, и ова го кажувам апропо мојот гостин, доделувач на следните награди, битни. Значи, султанот, само наш човек со толку жени може да го оправи. На нивна покана ја видовме таму, во многу епизоди главна во харемот. А тука е главна веќе многу години. Доаен на драмскиот театар, на нашата ТВ и филмска сцена, ја поканувам овде на оваа сцена на Бубамара. Абла, како беше? Афифе Хатун Абла Сабина Ајрула!